Тоа што можевме да го забележиме следејќи на оваа средба што ја организиравте во Велес беше дека родители кои што се сега на 70 годишна возраст имаат деца од 48 години и до ден денес ниту една институција не ги побарала и не им понудила помош. Кои беа најеклатантните примери кои што овдека ги детектиравте денеска? Нашиот проект, како што можете да видите во позадина, е соочување со предизвиците и стигматизацијата од областа на здравствената заштита за лицата со попреченост во Вардарски плански регион. Овој проект ние го работиме во соработка со Порака Неготино од Неготино и невладината организација Еко живот од Кавадарци и нашето здружение на лица со церебрална парализа и други попречености од Велес. Проектот се обединивме заеднички да го работиме токму и на прашањето вие што ме прашавте како тоа толку возрастни лица кои што веќе станале 48 години, а нивните родители возрастни се стари, веќе не можат да се грижат за нив, остануваат неприметени од системот, се лица со попреченост кои што се уште живеат можеби во 4 зида дома, институциите практично се глуви и неми и ги нема никаде. Инспирирани од тоа што здравствениот систем онаков како што ни е моделиран, навистина одредува некои одредени правила и бенефиции за лицата со попреченост, меѓутоа сведоци сме дека се уште и после толку многу години осамостојување на нашата држава, напредокот е многу мал. Свесни сме дека има потреба од создавање на систем на регистрација на лицата со попреченост во здравствениот систем, нивно побрзо детектирање и нивно побрзо пристигнување до услугите на здравствениот систем. Свесни сме дека здравствениот систем и примарниот и секундарниот и терцијалниот не ни се прилагодени адекватно спрема потребите на сите граѓани, вклучувајќи ги лицата со попреченост. Големи издатоци имаат финансиски семејствата на лицата со попреченост во однос на обезбедување на целата медикаментозна терапија, ортопедските помагала, потребата од постојано континуирање, рехабилитирање во институциите, неможноста тоа да се прави, прашања, проблеми многу. Токму заради ова, ние како невладини организации решивме во период од 2 години малце поинтензивно да соработуваме и со здравствените работници, и со институциите, и со Фондот за здравство, со цел да направиме некој позитивен исчекор во однос на подобрување на законската регулатива за лицата со попреченост. Во која насока? Во насока да бидат бесплатни сите лекови кои што се потребни за лицата со попреченост, потоа да имаат адекватен пристап во примарното здравство пред се општите лекари, од стоматолозите, гинеколозите, сите здравствени организации да бидат адекватно пристапни со физичка пристапност за лицата со попреченост. Сведоци сме дека тоа не е вклучено и јас се прашувам како може воопшто една ординација да добие дозвола за работа доколку се наоѓа на 3-ти спрат, а нема лифт. Значи сите треба да бидеме критични, да кажеме дека тоа не треба понатаму да се случува така и адекватно на потребите на граѓаните овие здравствени организации да бидат поставени во места каде што ќе бидат пристапни за сите. Потоа би сакала да зборувам за самата рехабилитација на лицата со попреченост. Имаат оние кои што се со телесна попреченост право еднаш во годината, меѓутоа нивниот придружник треба да си го плати престојот во бањите. Тоа е многу финансиски голем издаток за овие семејства и затоа најчесто и не се случува како можност да го искористат. Меѓутоа за децата со церебрална парализа и со телесна попреченост, нивниот живот понатаму со тоа што станале лица со церебрална парализа или дете со церебрална парализа представува секојдневна рехабилитација. За овие лица треба постојано да се формираат или во државата барем да формираме прв центар за церебрална парализа каде што навистина адекватно ќе може да им се помага. Како што почнав на почетокот, има многу прашања, има многу дилеми, потребно е многу да се работи на ова поле за да се надминат сите бариери кои што ги имаме во здравствениот систем. Се надевам дека Фондот за здравство знаеме дека се тешки моментите во нашата држава, меѓутоа доколку
еве вака не сигнализираме, не почнеме да размислуваме на темата, на проблемите кои што ги имаме, никогаш нема да се најдат решенија, а сведоци сме дека како организација постоиме 30 години и постојано зборуваме, кажуваме, укажуваме, правиме вакви иницијативи, меѓутоа верувајте, родителите и лицата со попреченост се веќе изморени. Не можат да го прават тоа и не можат се уште да чекаат на државата да дојде моментот. Моментот е сега, моментот треба да го направиме сето тоа и треба да им понудиме добар, сигурен и достоинствен живот.